Почитувани граѓани, оваа фотографија покажува дека пред вратите на Собранието на 27 април бил и Христијан Мицковски, актуелен претседател на ВМРО-ДПМНЕ. Јасно се гледа дека Мицковски ја минал заштитната ограда и се наоѓа непосредно пред влезната врата на Собранието. Мицковски бил во толпата на денот кога беа нападнати пратеници, новинари, вработени, кога беа загрозени нивните животи и уставниот поредок на Република Македонија. Која била улогата на Мицковски за време на крвавиот четврток? Дали Мицковски координирал некој од лицата кои влегоа во Собранието? Дали Мицковски вака ги сваќа демократијата и владеењето на правото? И дали ова е новата визија или стариот начин на дејствување на ВМРО-ДПМНЕ? Мицковски е должен да одговори на овие прашања пред јавноста, а граѓаните мора да ја дознаат неговата улога во најтрагичниот настан во поновата историја на демократијата на Македонија.